На 26 февруари ќе започне да се тркала фудбалската топка на терените во Источна Македонија во рамките на Третата лига. Се очекува крајно неизвесна полусезона, бидејќи дури шест екипи најавија амбиции за освојување на трите први позиции на табелата кои водат во реорганизираната Втора лига. Секако, во најповолна позиција се Беласица и Плачковица, кои имаат значајна бодовна предност пред другите, но полусезоната е добра, па можни се секакви изненадувања. Покрај Струмичани и Радовишани за место за повисок ранг ќе се борат Осогово, Овчеполе, Кит Гот Пешчево и Каменица Саса. Во првото пролетно коло има неколку интересни натпревари, а најголемо внимание привлекуваат дуелите во Виница, каде Слога ја пречекува екипата на Кит Гот Пешчево, и во Струмица, каде Беласица ќе се сретне со Брегалница Голак од Делчево, особено поради тоа што есеноска имаше многу искришења. Во Свети Никола Овчеполе игра со Тиверија, во Лозово Работник го пречекува Осогово, во Струмица Беласица е домаќин на ФК Брегалница Голак. Во Радовиш Плачковица треба да има лесна задача против Рудар 1947 од Пробиштип. Во Македонска Каменица, Каменица Саса игра против Василево, во Виница Слога го пречекува Кит Го од Пехчево. Екипата на фудбалскиот клуб Малеш од Берово е слободна поради откажувањето на првенството од страна на Конче Бирлик СКД, како и ФК Напредок Здравје Радово поради неиграњето на екипата на Баби. Натпреварите се играат во недела во 14 часот.